Македонија е земја на чудата. Алиса може слободно да не цуне таму кај што не фаќа сонце, нели, уврска со тоа. Ова што нас ни се случува изминатите 30 години е далеку пред нашата најгрозна фантазија. Ова е како лош сон, како денот на мрмотот со Фреди Кругер во главна улога. Ова е филм во кој се будиме во истиот ден, секој ден, но денот е се полош и полош од претходниот. Ова е како песната на Бора Чорба: "Погледај дом свој анđеле, све сами богаји и просјаци, слепи тумареју гомили, свима су кичму поломолили, од тебе очекују спас." Секој нов ден отвара нова трагедија во која задолжително мора да има барем двајца-тројца политичари. Онака за спотер, оваа земја е без ред, поредок и правила. Дивиот запад е рајска градина за нашава козоебина. Таму барем се знаело кој е бандит, кој е шериф, што би рекло: таму Док Холидеј пукаше по кафани, овдешните Док Холидеј пукаат по собранија, повамо по тамо, се знаело кој е добриот, кој е лошиот, кој е грдиот. Се знаело, секогаш, црно-бело, у вестern филмови се знае кој е добар, кој... Овдека најдолната багра владее со нас, бе. И се прикажуваат сите како светци. Лицем светци, срцем вци. Не дават, не стрижат, не молзат до крв. Меѓу народ сеат несогласие, раздори, да се мрази син со татко, брат со брат. Така е тоа денес, пуштено на најсилно. Абе, знаеш дека оној таче е рамно земјаш? Значи верува дека земјата не е топка, не е тркалезна, туку дека е рамна плоча. Види бе, му викам. Знам дека како малу тоа Куманово го викале ќурка. Тоа е општо познато. Така барем го раскажуваат и овие што им бил директор во Телеком. Ама баш дека е рамно земјаш, бе, не знам, бе, човек, прв пат слушам. Само што, ако го погледнеш вака од него, може тој да се очекува дека е рамно земјаш. А чекај, бе, му викам, а како мислиш, бе, рамно земјаш? Стварно мисли дека земјата е рамна? Не, бе, ми вика, Саше, верува дека земјава е богата и дека оди напред. А тоа ти е исто ко да верува дека земјата е рамна, беш му матер. Ако не и бетер од тоа. Викам. Па ако гледаш, така он верува во многу непостоечки работи. Во фантомски работи. И не само што верува, туку се труди од петни жили нас да не убеди дека е тоа така. Ете, гледаш дека е рамно земјаш, исто и тие веруваат во непостоечки работи. И се трудат да не убедат сите нас во тоа. Знаеш, бе, му викам, стварно бе се понаша тој таче кој некој рамно земјаш. Си тера он по своето заглавен во корупција, сиромаштија и омраза кај народот. Ама во неговата глава се цвета, се пупи. Доаѓа нова пролет, во кој тој се замислува дека ќе биде пак новиот премиер до 2030 година. Не цркни магаре до зелена трева. Туку знаеш што е најгрдата вистина кај рамно земјашите за која и те како се свесни? Така ми вели овој пријател, ја му викам, која бе, брат? Па и тие, вика, исто како таче, длабоко веруваат во себе, знаат дека се глупираат, ама заработката од нивните предавања и книги не им дозволува да се вратат назад. Нема каде назад. Викам, сакаш да кажеш, му велам, митото и корупцијата со другарчињата од Дуи не му даваат да се врати назад. Значи, он е свесен дека е корумпиран, дека краде, ама ај се врати се назад ко си тргнал по тој пат. Малце е тешко. Така ми вели пријателот, да си жив. И се чукнавме со тоа ракиичките за атер на рамната земја и во која е бинава на таче, тоест козо е бинава на таче. И кога ќе отидете на гласачкото место, после ова што ни го направи, ако заокружите СДС или Дуи, должен сум кон Бога и Аллах, бидејќи е истиот да ве проколнам толку многу што со генерации ќе патите. Прва клетва. Ако гласате за СДС и Дуи,
После се ова, брачниот партнер да ви фати швалер од Уганда и тој да се пресели ка вас дома и секој сабајле да ве буди со тоа питонот. И после да има да им вика добро утро на комшиите. Ова се однесува и за мажи и за жени. Мислам, децата цел живот да ви играат PlayStation 4 и да ве мола да им купите понов модел, а вие да немате пари ни за PlayStation 2 на старо. Лифто да ви се заглавува секој ден, по можност со вас внатри да чекате мајстори минимум толку време колку што чекате за пасоши. Кога ќе се делите со браќата и сестрите за имотот на родителите, секогаш да не се договорите за пола метро од меѓата. Секогаш карајте се за 10 сантими од меѓата. И да се истепате по можност со мотики и копачи на радост на комшиите. Од ноември до април да не ви пали колата секојаш кога ќе излезете најдотерани и највеќе кога се брзате. Со бонус да ви изгаси во Банско во најголемиот снег и ви улица. Кога ќе одите во Грција секојаш да ви дадат 10 пати полош апартманот тој на сликите, а во Охрид никогаш да немате топла вода и паркинг. И пица не 550, 5500 денари да плаќате во Охрид. Секојаш кога ќе дојдете на граница да има смена, да е паднат системот, да дува или да биде 40 степени, авионскиот лет секојаш да ви биде одложен и да не можете да го фатите другиот и да окапете на аеродром и бонус да ви го украдат смрдливиот пасош со Северна. Домашното куче да ви фаќа пролив на секој 2 дена. Дрскајца таква да го вајчат да не можеш дома 3 дни да влезиш. И болви да го вајчат. Водоводжијата секогаш да ве заебе, а струјаджијата да ви доцни по 3 недели. Машината за перење да ви кине каиш на празника, на секое копање пред зграда да ви се кине оптичкиот кабел. На свадба, на најмилото да падне конобарот со свадбената торта, а кумот толку да се начука да почне да ја драпа невестата. И плюс да ви заврне пороен дожд, ако ја правите надвор свадбата. А кумо да ја драпа невестата. И надвор ако ја правите внатре. Дупло да ја драпа. И горниот комшија да ви биде рокер, долниот селјак. Тој лево оперски пејач, а тој десно кучкар. И да слушаат музика и да прават журки нон-стоп. И да свири Бени и нон-стоп секој ден 24/7. Да немате раат и кога ќе сте раат, кога сте у кафана, секојаш да ве крадат конобарите, да ви скисне гравот, да ви плукнат у салатата, у марулата, најмалку се познава, нели тоа. Кој ќе ви прават сунет, мајстора да носи диоптер 8, а БМВ-то да ви трокира по 5 дена откако ќе ја донесете од Германија. И кога нема да ви биде арно, и ќе ви треба кислород, слободно да подишите од Зоке аерото, парите да ви ги преброи на Али машината, на утакмица на Малио да ви дојдат навивачите на груби, пари цел живот да имате само од мекици, здравие од ковид вакцини, транспорт од Дурмо, болници од Брако, правда од Кацарска, бифтеци од Маречич, лубриканти од Влада, свирчиње од Шарените, бело од Павле, марихуана од Зајчев Рид, тендери од секретар на Влада, евра од Вицето, име од грците, презиме од бугарите, храна од србите, убави желби од албанците, извоз на оружје и воена сила од Косово и конечно памет од Калето. Со искрени клетви до вас, поздрави, ваш Сашо Тасевски. Makedonski narode,